Основното училиште Гоце Делчев од Виница викендов беше домаќин на 31-виот државен противпожарен квиз, чиј организатор е Противпожарниот сојуз на Македонија. На натпреварот во кадетска и јуниорска конкуренција учествуваа 12 екипи од општинските противпожарни сојузи од државата како победници од регионалните натпревари. Во конкуренција на кадети, првото место го освои екипата од Неготино. На второто место со минимална разлика во поените се најде екипата од Виница, а третопласиран беше Општинскиот противпожарен сојуз од Свети Николе. Кај јуниорите пак, најдобра беше екипата од Струмица. На второто место се најде Противпожарниот сојуз од Крушево, а членовите на екипата од Делчево го освоија третото место. Претседателот на Противпожарниот сојуз на Македонија, Никола Николов, рече дека сите ученици кои учествуваа на квиз натпреварот покажале одлични познавања на заштитата од пожари. Посебна благодарност тој упати до домаќините за одличната организација на настанот. Задоволството ми е уште поголемо заради тоа што Виница е дел од сите овие 31 противпожарен квиз натпревар, значи секогаш организирала квиз натпревари, била активна во сите сфери, резултатите сите ги знаеме и некои од нив можат да бидат и пример за останатите општински противпожарни сојузи. На најдобрите три екипи во двете категории, организаторот на квизот им додели признанија и награди. Инаку, државниот квиз натпревар се организира во функција на популаризирање на пожарникарството и заштитата од пожари, како и за едукација на населението, омасовување на доброволната противпожарна организација и подигање на јавната свест за заштита од пожарите.